Жртвите од уривањето на надвозникот Моранди во Дженова, чиј број се зголеми на 42, беа погребани во присуство на политичкиот врв на Италија и многубројни граѓани. Присутните на комеморацијата ги поздравија тимовите и пожарникарите кои учествуваа во спасувањето. Семејствата на некои од жртвите решиле да не учествуваат на погребната церемонија. Некои сакаа да ја извршат интимно, а некои ја бойкотираа. Дел од родителите на жртвите сметаат дека станува збор за убиство, а како одговорна ја посочуваат државата. Од настраданите се простија и играчите и стручните тимови на клубовите Сампдорија и Дженова. Италијанскиот председател Серџо Матарела разговараше со членовите на семејствата на загинатите, а на погребот беа и премиерот, лидерите на владеачките партии и повеќе министри. I say this loud and clearly. Го кажувам ова гласно и јасно. Политичката волја е таму. Сакаме да ја отпубикаме концесијата на Аутострада Италија. Вчера премиерот Джузепе Конте изјави дека владата официјално испратила жалбено писмо со кое се отпочнува постапката за одземање на концесијата на Аутострада Италија, која го одржуваше надвозникот. Бискупот Николо Анселми рече дека ова е трагедија што го погодува секого. И ние го користиме мостот и тоа можеше да му се случи секому од нас. Тоа им се случи на нашите најблиски и поради тоа изразуваме сочувство. Поради несреќата, денеска е ден на жалост во Италија. Знамињата се на половина копие, а во Рим е исклучено светлувањето на Колосеумот, на најпознатите фонтани и на други споменици. И натаму се истражува што беше причината за уривањето на мостот, кое се случи во тек на невреме, проследено со грмежи, ветар и пороен дожд.